Фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов од Оризари заминува на четиридневна турнеја во Херцег Нови, Биела и Игало, Црна Гора. Таму ќе има настап во Игало на 7 септември и Никшик на 8 септември, заедно со домаќините од Биела и Игало. 30 членови на ансамблот од Оризари и Зрновци во мешан состав преку изворните Ора од осоговијата, Моми одат, Крстачка, Рада пере и Шопчето, на најдобар начин, како и досега, ќе го презентираат македонскиот фолклор и традиција. Покрај настапите, фолклористите во слободното време ќе уживаат и во убавите плажи на Јадранот. Фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов од Оризари опстојува, работи и го негува изворниот фолклор во населба Оризари речиси 40 години. Во составот на ансамблот членуваат над 150 членови, поделени во играрни групи во Оризари, Прибачево и Зрновци. Членовите и одговорните на ансамблот досега достојно го презентираат македонскиот фолклор во земјава и странство, а од фолклорните фестивали неретко се враќаат и со освоени први места. Затоа и секојдневно се зголемува бројката на нови членови фолклористи, продолжувачи на фолклорот и традициите. Фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов за активностите во месеците што престојат им преостанува учество на манифестацијата Денови на оризот во Кочани, а пред Деновите на Кочанскиот ориз ќе учествуваат на годишното собрание на манастирот Добра Вода во Оризари.